На преварот ќе биде одржан во следниве три дена, значи почнувајќи од денес, 27 септември, до недела, 29 септември. На овој надпревар се пријавени околу 19 екипи, значи сите припреми предходно ги извршивме, екипите еве, значи надоаѓаат и се надеваме дека надпреварувачите добро ќе си поминат, ќе има доста интересни работи, значи во овие три дена, што се однесува до организацијава на самово надпреварување. Се надеваме дека најдобрите или најсречните, значи, ќе освојат победа. Меѓутоа, најважно се е, значи, развој на спортскиот и рекреативно риболов, дружење на рекреативните и спортски риболовци, создавање на пријателства и нормално промоција на нашиот регион, значи, како дестинација за развој на рекреативен и риболовен туризам. Надпреваров, значи на Надпреваров имаме екипи присутни од повеќе градови од Република Македонија и така да слободно може да го наречеме како на ранг на еден државен надпревар или државен куп. Интересот е многу голем и тоа на некој начин нас не мотивира, значи и оваа година да се нафатиме со една ваква сериозна операција и се надеваме дека ќе помине све во најдобар ред и дека успешно ќе заврши.